Охрид стигна до трицифрена бројка на заболени граѓани од COVID-19. Од почетокот на епидемијата до денеска регистрирани се 112 лица позитивни на вирусот, од кои моментално активни се 92. Бројката во следните денови уште повеќе ќе расте со оглед на се поголемиот број на тестирања, велат од Центарот за јавно здравје. Половина од досега заболените потекнуваат од кластерот Мекици, но останатите нови случаи се поединечни и не им се знае изворот на заразата, што пак е уште поалармантно. Оти голем дел од нив и понатаму ги кријат контактите и симптомите, велат епидемиолозите. Но она што е согледливо е дека од продолжениот викенд, кога Охрид беше преплавен со гости од ризичните подрачја до денес, бројката на ново заболени драстично порасна. Веќе од кластери не можеме да зборуваме за кластери. Тој кластер што беше од една семејна веселба, веќе се исцрпија сите контакти и оние лица кои што се позитивни. Имаме поединечни случаи во најголем број ова последната недела. Овде во Охрид и во Струга имаме поединечни случаи на луѓе кои што не почитувале или тие или нивните блиски, па им донесле дома и заради тоа се позитивни. И имаме и дел од неколку конфекции кои што не работат, кои што се затворени, кои што има дел позитивни лица од нив, но ние ги затворивме сите за да не се прошири заразата. Ескалацијата на бројките исклучиво поради непочитување на мерките, велат епидемиолозите. Се уште ниска е свеста кај населението и за навремено тестирање, не само во Охрид, туку и во целиот регион. Оваа бројка е само заради неодговорноста на поединци, несовесноста, непочитувањето на мерките. Верувајте дека се соочуваме секојдневно од сите тие кои што дознале дека некој нивни близок е позитивен, доаѓаат и нормално во страф и паника да се тестираме, а пред тоа не ги почитувале мерките, туку сега, од кога веќе се случила работата да некој во нивната близина е позитивен, сега брзо со страф и со паника да се тестираме да видиме каков е нивниот статус. Инаку, капацитетите за лекување на пациенти и во Охрид и во Струга се исполнети до максимум. Освен инфективното, полни се интерните одделенија и хирургија. Повеќето од заразените се наоѓаат во добра здравствена состојба, а дел се приклучени на кислородна подршка.